Добар ден. Почнува Фактор здравје, вашата здрава навика. И денеска ве поканувам да бидете со нас со многу, многу позитивна енергија и свежа доза на нови информации. Еве ги деталите. На почеток на денешната емисија сакам уште еднаш да ве потсетам дека Липодиет центарот во Скопје ви стои на располагање на 070-535-033, телефонски број на кој што можете директно да комуницирате и да го закажете вашиот бесплатен термин. Со липосукцијската исхрана и протоколот на исхрана кој што се базира на аминокиселини, можете да ослабете до 10% во првите две седмици од почетното ниво на телесна тежина. Она што е важно и да се земе во предвид е фактот дека овие резултати се трајни и нормално одржувањето на телесната тежина понатаму ќе зависи од вашите здрави навики. Без оглед дали е медицински или естетски индицирана вашата телесна тежина и изголеменото ниво кое што треба да се намали, слободно уште еднаш посетете го Липодиет центарот во Скопје на улицата Димитрија Чуповски број 22 во центарот на Скопје. Подсетувам дека 070-535-033 е телефонскиот број за директна комуникација и закажување на вашиот бесплатен термин. Ја почнавме емисијата, би рекол, со позитивни вести и со позитивен аспект во однос на телесната тежина, а така ќе продолжиме и во однос на темата. Конкретно кажано, ќе зборуваме за естетската хирургија како гранка од медицината, која што се занимава со реставрација и реконструкција на одредени делови од телото. Но многу, многу повеќе од своето богато теоретско и предсе практично искуство, денеска ќе ви предочиме преку разговорот со доктор Роберт Стојовски, специјалист по пластична и реконструктивна хирургија. Доктор Стојовски, добро утро или добар ден, знам дека вие сте рановудник. Добро дојдовте, како сте пред се? Добре најдов, ви благодарам на поканата. Скоро една година, од која бев предходен пат кај вас на гостување, каде што поминав многу убаво и ми беше чест и задоволство повторно да ја имам вашата емисија. Благодарам за вашето присуство со оглед на фактот што денеска ќе ги презентирате и новитетите и оно што е актуелно во вашата пракса во однос на естетската и реконструктивната хирургија. Благодарам за вашето присуство, а вие останете со Фактор здравје. Почнуваме веднаш со темата по првата пауза за реклами. Уште еднаш ве поздравувам и ви посакувам добре дојде со денешната тема естетска хирургија, тема која што денеска во Фактор здравје ќе разговараме со доктор Роберт Стојовски, специјалист по пластична и реконструктивна хирургија. Контактот со вас е добре дојде и секако ве очекуваме да ни се јавите на 609-1924 и 609-1925. Доктор Стојовски, бидејќи естетската хирургија е аспект со кој што се занимавате и е ваша преокупација и предизвик, би сакал на почеток само да опишете што опфаќа и кога индицирано незиното незината употреба практично во медицински цели, без оглед дали индицирано од медицински или од естетски аспект. Во кратки црти, естетската хирургија е хирургија со која што го подобруваме физичкиот изглед. Натрешниот изглед не може да го подобриме, али со естетската хирургија се што дали е поради некоја травма, некој проблем настанат, дали е вродено некој проблем настанат или нешто што не му се допаѓа на пациентот, може со помош на естетската хирургија да се подобри истото. Оно што е важно да се каже дека тоа е хирургија која што оди напред, односно секогаш има трендови, нешто ново и актуелно, и би почнал бидејќи општо зборуваме со лицевата регија, оно што вие во вашата пракса најчесто го работите. Од лицето најчесто, најчести операции кои што ги работам ја хирушки, мислам дека се и кај колегите најчести, се блефаропластиката, корекција на очни капаци, горни и долни, ушите, корекција на глемпави уши, и носот. Тие се три најчести хирушки интервенции. Ушите и блефаропластиката се работат во локална анестезија. За разлика од нив, носот, кој што може да се работи поради функционални причини или поради естетика, или најчесто и обете се решаваат во една процедура, тој се работи во обшта анестезија, каде што имаме лежење во болница. За првите две интервенции, блефаропластика, ако се работи за горна блефаропластика, таа се работи со локална анестезија, исто како што се употребува на стоматолог, тоа е истата анестезија, која што трае од прилика час и половина до два, значи пациентот во тие два часа нема болка, а самата интервенција за двата очни капака е околу 1 час. А за ушите исто е околу 1 час, максимум час и половина со локална анестезија. Пациентот во тоа време соработува со докторот, кажува дали случајно некаде го боли, дали треба се додаде анестезија.
и за да се чувствува пријатно, нема потреба од обшта анестезија. Рекавери тајмот е многу брз, не мора да останат из двете интервенции, не мора да останат во на болничко лекување, веднаш си одат дома, од наредниот ден може да се вратат на нормални работни активности. Би се задржал уште малку на блефаропластиката, односно очните капаци кои што ги третирате, дали тоа значи дека тука пред се функционален и естетски аспект од кој што треба да се корегира и дали во еден акт секогаш се решаваат токму двата очни капака, односно горните за кои што еве споменавте? Во зависност од индикацијата. Значи, горните очни капаци најчесто сите имаме проблем со тоа. Бидејќи со текот на годините, самите веги, самите капаци паѓаат постепено надолу. Со тоа се намалува видното поле и секако дека му смета на пациентот. Тоа е едната индикација. Втората индикација е доколку собираат вода самите очни капаци, бидејќи имаме три масни перничиња и на горните и на долните очни капаци кои што со собирањето на вода изгледаат отечени. И затоа со помош на хирушка интервенција може тие масни перничиња да се намалат и самото око ќе изгледа по-рамно и по-отворено. Значи, функционален и естетски дел. Брз се рекавери тајмот, но после оперувањето после ова интервенција. Еве да речеме, имам една фотографија, се извинувам што ќе ве прекинам, да. Ова е маш. Тоа е ваша. Тука е работено и горни и долни очни капаци. Ова е веднаш после интервенцијата 4 до 5 дена. Овие линии што ги гледаме на местото каде што е шиено и работено, истите целосно исчезнуваат после 6 до 12 месеца. Една од најблагодарните регии за хирушка интервенција е периорбиталната регија, каде што самите лузни скоро и да не се приметуваат после 6 месеци. И всушност би сакал уште еднаш за очните капаци, бидејќи не многу често сме зборувале и сакам да го искористам вашиот стручен коментар, што всушност вие правите со ова интервенција? Дали да ги затегнувате мускулите, кожата? Да, значи, зависно од индикацијата. Да. Најчесто е само кожа се вади и мал дел вишок од мускул. Значи. Да, вишокот на кожа. И мал дел од мускулот со помош на електрокаутер се затега. Втората индикација, каде што рековме, имаме отечени или едематозни очни капаци. Таму мораме да се исече мускулот, да се извади дел од масното ткиво, не треба превише, бидејќи тогаш би добиле контраефект, односно влабнато око и американците викаат костурски изглед, бидејќи кога очите се влабнати навнатре, затоа треба умерено да се извади дел од масното ткиво. Тоа е вториот начин каде што исто така се затега и мускулот. Сега во како тренд некој ние и латерално затегање на окото малку да изгледало како кетајс. Да, со помош на закосено, што би се рекло. Да, со помош на ова интервенција секако тоа се работи кај жените, нека мажите. И кажувате дека една од најблагодарните интервенции бидејќи веднаш после интервенцијата и видното поле сигурно е 100% како што и требало да биде. Првите два дена за очекување да има модринка и оток истиот после со терапијата која се препишува многу брзо, во рок од 72 часа почнува да се намалува, за некои 6 до 7 дена се вади еден конец, народот како што вика тоа, ласерско шиење, односно интрадермално во медицинските кругови, интрадермално се шија, значи еден конец само се потегнува после 6-7 ден и веќе тогаш отокот е сведен дали на 10-15%, кој што во наредните 3 до 6 месеци целосно се губи. Значи крајниот резултат најубав е од прилика вистинскиот е после 6 месеца. Да. После очите или блефаропластиката, ја споменавте интервенцијата или клемпавите уши, кои што најчесто нели од естетски аспект се интервенира, рековте дека и тоа се прави во локална анестезија. Во локална анестезија, тоа е една од интервенциите каде што и родителот и детето сака да ја направи. Во почетокот повеќе родителот форсира да се направи таа интервенција, бидејќи и сите кои сме биле деца, вклучувајќи јас и вие, знаеме малку да се шегуваме со децата на невкусен начин, па затоа родителите пробуваат да се направи што порано, иако јас не се сложувам за тоа. Чекам самото дете да изрази желба, за да не му биде травма, бидејќи во локална анестезија може тоа да му представува травма, доколку не е спремно. Истата интервенција не боли, но сепак стравот е голем кај децата. Така да, по мене, би требало да има некои десетини години детенцето. Најчесто самите деца
изразуваат желба да дојдат, во главном се прави за време на зимски распуст или летен распуст, од која ќе се направи оваа интервенција, се става завој со цел да се заштити ухото и да се направи компресија на двете уши. Во првите 7 до 10 дена се носи истиот завој, потоа се вадат конците и се носи во првите две недели стегач само на спиење, еластичен, со цел да се превенира прекршување на ухото за време на спиењето. Кај оваа интервенција можна е минимална болка во првиот ден и денонокието, односно вечерта. Да, после интервенцијата. За време на самата интервенција нема болка. Која се работи кај деца, во зависност што им даваат на дечињата за болка, дали брофен или парацетамол, истото се препишува со цел да немаат болка. Од утре дента најнормално се функционираат. Се препорачува, обично се прави во за време на распустот заради завојот, бидејќи нели во школски денови да не оди во школа, така, бидејќи другите дечиња знаат да бидат зајадливи, можеби. Да, да. Да, но сепак и тоа бандажирање или носењето на завој да биде поголем ефектот, да нема сигурно травма дополнителна или да, нешто да не се. Да, затоа што се прават едни перничиња од памук со цел доколку се навали на едната страна или на другата страна да не се повреди ухото, бидејќи сепак за време на оваа интервенција, во зависност која е индикацијата, дали треба да се реконструира раскавицата, дали треба во главном на оваа интервенција не се работи само кожа. Доколку се извади само дел од кожата, шансата да се вратат повторно клемпави ушите е 100%. Значи затоа се работи, се вади дел од мускулот, масното ткиво, се реконструира раскавицата. Значи малку посеопфатно се работи, да. Посеопфатно, затоа што ако не сакаме да се врати. Доколку се работи на овој начин и каде што доле во самата школка се вади еден дел во форма на графче од раскавица со цел истото да легне назад, да се прилепи кон периостиумот на коската, шансата да се вратат назад е ни 10%. Така да доста добри резултати имам со новој начин на работење, инаку тоа е Дейвис техника. Американец пластичен хирург кој што е измислил оваа техника, таа важи за број еден во свет, има некој во текот на годините од страна на турски пластични хирурзи уште ремоделирање на таа техника, каде што се постигнуваат уште подобри резултати кои што ги применувам. Една од најчестите, не знам, последно што гледав имаше над 500 хирушки интервенции на уши во последните неколку години, така да добри резултати. Да, и уште еден аспект за увото ми текна на памет или ми падна идеја, кај повозрасната популација често е ушите да висат на некој начин, овој долен дел или ова јазиче да го наречам, да. Дали тоа може да се реконструира? Може, и исто така кај дамите, да, кои што носат тешки обетки, или они округли обетки што се носеа J-Lo, да, едно време тренд. Што беа актуелни. Да, што беа актуелни, знаат самата дупка, каде што е направена обетката, да се расшири многу, да се прошири, или да биде комплетно скинато ухото, многу често знае, се реконструира истиот дел, може да се големината да се реконструира, дебелината, доколку фали волумен, кај повозрасни луѓе, се применува ставање со масно ткиво, се вади од стомакот, се екстрахира, се центрифугира, може да се стави масно ткиво во самото перниче, или може со помош на хиалурон, што за мене и подобро, бидејќи пократко трае интервенцијата, истиот резултат се добива, да се пополни и да добие повторно полн, фулнес да добие самото волумен. Да, да. Тоа сигурно е кај оние кои што носеле пирсинг или друг тип на обетки, кои што, нели, со зрењето може би сакаат тоа да го регулираат и вратат во нормала. И доктор Стојовски, во однос на лицето, да го заокружим овој дел од разговорот со носот. Кажавте, тоа интервенција која што работите во целосна анестезија, тука исто така и естетски и медицински се индицирани постапките кои што ги правите. Да, при оваа интервенција, значи од медицински дел најчесто е девијацијата. Може да биде поради може да биде вродена, може да биде поради некоја травма во текот на животот, дали при сотопка повреда, дали некој друг тип на повреда, каде што имам искривување на самиот септум, кој треба да биде централно поставен, да не
биде лево или десно, се решава функционалниот дел, а со естетскиот дел, со намалување на коската, намалување на раскавиците или ретки случаи да треба нешто да се сколеми, се постигнува убав нос, односно нос како што би сакал пациентот, бидејќи не за секој пациент, пример, кај женските барби нос или French type of nose е убав, затоа секогаш треба индивидуално да се пристапи на пациентот, битно е да се сослуша пациентот што тој сака, а не ние да му наметнеме како доктори ова е убаво и за тебе и слично. Да, и само последното прашање во однос на носот и реконструкциите кои што ги правите, односно ринопластиката, колку е процесот на рековалесценција, односно опоравување и кога носот го добива тој посакуван изглед како што и пред интервенцијата е планиран. 6 до 12 месеци целосно да исчезне отокот. Во главном 7 дена се доволни мирување за да може повторно се вратат на нормални работни активности. После 6 дена се вадат силиконите од носот кои што ги држат отворени обете дупчиња за да може да диши во тој период. Исто така и силиконот кој што се става како протеза над самиот нос, тие се вадат и после 6 дена, значи отприлика после 7 дена може се врати на работни активности, но се уште имаме благ оток, бидејќи поради травма на ткивото, истото отекува во наредниот период, крајниот резултат 6 до 12 месеци после интервенцијата. Да, ви благодарам за овој прв дел од разговорот. Следува паузата за реклами, по која што ве поканувам да останете докрај со Фактор Здравје, која ќе се навратиме на градите и абдоминалната регија, кој што исто така се дел од естетската хирургија. Со задоволство ве поканувам да останете со Фактор Здравје и денешната тема естетска хирургија. На 609-1925 и 609-1924 и натаму ве очекуваме со ваши прашања, споделување лични искуства или едноставно да ни се јавите и ова предпладне и да ни кажете како сте и како се чувствувате. Ваши мој гостин во студиото на Фактор Здравје и натаму е доктор Роберт Стојовски, специјалист по пластична и реконструктивна хирургија. Докторе, да продолжиме со градите, делот кој што најмногу ги симболизира, би рекол, е карактеристика за жените, но сепак и мажите не се имуни на овие интервенции, така што е она што е актуелно и во вашата пракса го работите. Кај жените во главном ставаме, кај мажите вадиме. Вадите. Да, ајде прво по краткиот дел, кај мажите да идеме. Добро. Кај мажите се вика гинекомастија, значи доста честа интервенција, каде што имаме одвишок на масно ткиво и зголемено жлездено ткиво. Најчесто се јавува кај оние кои што конзумирале стероиди за време на фитнесот, бидејќи со стероидите се пореметува тестостерон, естроген, нивото. Значи, на мажките и женските хормони, на некој начин. Кога ќе се внесе големо количество на тестостерон или машкиот хормон, самиот организам заборава да го после одреден период да го лачи истиот, на сметка на тоа се зголемува лачењето на естрогениот хормон, бидејќи организмот секогаш мора да прави баланс и доколку не се взимаат превентивни медикаменти се случува тоа зголемување на жлездите поради естрогените хормони или женските хормони и мажите добиваат женски гради. Се работи во општа анестезија, најчесто се работи комбинирано, липосукција, се вади масното ткиво, а потоа се вади и самата жлезда околу ареолата, значи резот скоро и да не е приметлив. После одреден период од 6 до 12 месеци не се гледа ништо, се вади жлездата и се добива рамни гради, каде што кај машкото е битно да се гледа тој пекторалис мускул, колку поразвиен, толку подобро изгледа. Тој не би можел да се види доколку има масно ткиво и жлездено ткиво. За разлика од мажите, па жените сакаат поголеми гради. Значи тоа е актуелно и во тренд, предпоставувам. Ако едно време и малите гради, но сепак. Од секогаш било, мислам, некад има убави гради, не мора се многу големи, но сепак во умерени граници, поготово што жените за време на репродуктивниот период, истите се зголемуваат и се намалуваат во периодот на доење на детето. Со самото зголемување на градите и намалување, настанува одвишок на кожа, се намалува жлезденото ткиво и истите виснуваат. Истото, доколку не е преголемо, виснување на гради,
може да се реши со помош само на имплант или аугментација, а доколку имаме поголема птоза или вистување на градите, тогаш мора да се употреби и комбинирана техника. Подигање на гради и имплант. Третиот случај, каде што се прави операција хирушка на градите, е поради големи гради, гигантомастија, каде што имам веќе после одреден период проблеми со грбот, со кичмата, и овие гради сметат на самиот пациент, затоа настанува намалување на истите гради и при ова интервенција не се употребуваат импланти, бидејќи целта на оваа интервенција е што помали гради да се добијат, за да може нормално функционирање во понатамошниот живот. При првата интервенција кај мажите, при гигантомастија, рекавери таймот или периодот на опоравување е околу 5 до 7 дена, не повеќе, каде што во наредниот период од 4 до 8 недели пациентот треба да носи стегач еластичен кој што ги притиска кожата и самите гради према мускулот со цел тоа што према внатре на некој према, да, према внатре за побрзо да се залепи тој дел, народски кажано, и тоа што е одвишок на флуид, на течност, да се издренира. Кај аугментација на гради или зголемување на градите со импланти, исто, recovery time 5 до 7 дена, не треба да се крева тешко 4 до 8 недели, враќање на нормални работни активности е после 5 до 7 дена, во главном една вечер само болничко лекување, лежење, и при ова интервенција се изведува во општа анестезија, трае околу 1 час. Има ли болка после престанокот на анестезијата? Кога се работи под мускул, што за мене е и најдобро од моето искуство со ставање на импланти, најприроден изглед се добива, бидејќи имплантот е покриен со мускул, а од озгора го имаме нормалното масно ткиво, и после период од околу 6 месеци самата града за 1 до 2 сантима се симнува надоле и добива многу природен изглед. Така што доколку е умерена големина, во главно луѓето не може ни ја приметат дека има имплант стајно, а сепак таа стои високо и убаво на местото каде што би требало да изгледа. Третиот, реконструкција на гради, каде што имаме намалување на гради, кај нив опарувањето од прилика 10 дена. Јас не користам дренови при ова интервенција. Битно е да се напомене дека е една од интервенциите каде што и нема некоја болка. Во главном таа е иста постоперативно, 1 до 2 дена. Исто така е во општа анестезија. Да. Имаме некого на линија да го вклучиме. Добар ден. Ало, добар ден уште еднаш. Да, кој е вашето прашање? Има 185 кила. Добро. И сега сум ослабен релативно 40 нешто кила. Имам више стомак, не сум на стомако махнати. Ми се висе едноставно кожа. Добро. Кое сега прашањето? Да, дали може тоа да се отстрани на некој начин? Добро, благодарам за вашиот интерес. Предпоставувам доволни со овие информации. Да. Тоа е она што следно и сакавме да го зборуваме. Да, следно сакавме да зборуваме за абдоминопластиките. Една од индикациите, а и многу честа е ова, како кај вас, бидејќи во последно време многу често се применува, народски кажано, кратење на желудникот или смалување на желудникот кај пациенти со поголема тежина и многу често слабеат и 70, 80, 90 килограми. Еве господинот 40 спомена, од 180, да. Мора му даваме поддршка да продолжи и понатаму со веројатно спорт и движење и промена во начинот на исхрана, кој што е можеби 80% од работата, и на крајот треба да се отстрани таа одвиша кожа со цел да добие уште поубав резултат и да биде посреќен со тоа што го направил, со помош на абдоминопластика. Исто така се затегнува и абдоминалната мускулатура за да добие по
по рамен стомак и самиот дел од страна да не виси. Така што и ве конкретно со абдоминопластика, да, многу често. Да. Дали ова се работи во општа анестезија? Во општа анестезија. Да. Колку е сложена оваа интервенција, еве, бидејќи и вие работите во вашата пракса? Честа интервенција, не е многу, не е од оние посложените интервенции. Значи се отстранува тоа таа кожа што виси. Околу 2 часа трае, доколку има потреба ке некој се работи или по сукција паралелно со отстранувањето на кожа, се вади прво масното ткиво, па се вади се отстранува од вишокот кожа, се прави репарација на абдоминалната мускулатура во предалот на линеа алба за да се затегне, се премостува папокот и се ставаат дренови кои што отприлика 5 до 7 дена ги носи пациентот. Во болничко лекување отприлика 1, максимум 2 дена, кај 90% од пациенти 1 ден е доволно, болка скоро и да нема. Битно е да се напомене дека веднаш треба да станат, да се движат, после неколку часа од интервенцијата, колку побрзо станат да се движат, толку побрз е рекавери таймот или опоровувањето. Опоровувањето. Да. И со тоа ефектот практично и мазноста на кожата и затекнатоста се постигнува после ова интервенција, да, како што рековте. Да. Практично нов човек на некој начин се добива. Се добива она што сака да го добие, да. Сигурно. Пациентот да изгледа рамно, да нема одвишок на кожа. Самите рани или лузни, каде што е сечено, после година дена скоро и да не се приметуваат, се работи ниско доле, на место дока и жените каде што се прави царски рез, тука во истата линија се работи оваа интервенција, после година дена скоро и да нема. Да. И таа абдоминална празнина или органите кои што се во таа регија на организмот не се воопшто засегнати? Не. На нив има два слоја, така да... Намерно имаме прашат за да ги охрабриме. Да, не се иде воопшто длабоко према органите, туку се иде над фасцијата, над мускулите. Да. Фасција скарпеа, таа се вика. Сигурно, да. И подсетувам уште еднаш, доктор Роберт Стојовски, специјалист по пластична и реконструктивна хирургија, денешен ваш и мој гостин во Фактор Здравје, и би сакал уште малку да се навратиме на градите, бидејќи рековте кај мажите одземате, а кај жените најчесто додавате, така што во однос на тоа додавање да ги споменеме и оние жени кои што за жал имаат малигна болест, рак на дојка, која што нормално е општо познато како заболување, и ова е месец кога се дава аспект и поддршка токму на ова заболување, кога и како индицирано да се направи тука хирушка интервенција, односно да се направи реконструкција на градата доколку истата е делумно или целосно извадена. Значи, во европски и светски рамки најчесто се работи во исти акт, бидејќи докторите кои што ја вршат реконструкцијата на градата, односно кај нас се тие торакални хирурзи, во светски рамки ја работат гинеколози и пластични хирурзи најчесто, ја прават во истиот акт, што е подобро, бидејќи не се создава лузна која што потоа ни смета за да стави имплантот. Затоа што при мастектомија на града, доколку е превише извадено на делот од кожа, е многу тешко да се стави имплантот, бидејќи има притисок од страна на лузната, која што ние пробуваме после тоа со масно ткиво ставање, па или експандер, па на крајот се става имплант за да се направи покет или џеп. Не е баш една од оние кои што се лесни интервенции, бидејќи проблемот е што хирургот кој што ја работи мастектомијата никогаш не размислува за хирургот после што би требало да или биста да реконструира, и многу често доаѓаме во ситуација да нема доволно кожа оставена или лузната која што е направена премногу да затега и да прави брида која што е тешко да се стави на тоа место имплант. Овој намерно ве прашав бидејќи аспектот тука е пред се да се спаси животот на жената, односно пациентот, да, околку го има ова малигно заболување, а потоа и пластичните хирурзи, односно вие да интервенирате. Добро би било да е во еден акт, едното и другото, и ќе добие естетски убав резултат и ќе се реши првенствено здравствениот проблем. После одреден период естетскиот резултат е потешко да се направи. Да. И моето последно прашање се однесува на градите повторно, сигурно дека и брадавиците се дел кој што го реконструирате, односно го разубавувате на некој начин, дали и кога е тоа индицирано?
Не е многу честа интервенција. Бидејќи знаат и да висат брадавиците и некому естетски... ретка интервенција, и, со, секако хирушки се решава. Најчесто делот на ареолата, поради голем ареола, тој се намалува, а брадавиците се работат после мастектоми, каде што се става имплант, каде што веќе е извадена целосно брадавицата, па се прави нова брадавица со цел по природен изглед и тука за околното ткиво се употребува тетоважа, тату мајстор работи, потемно да изгледа за да се добие по природен изглед, како што да, било. Да. И она, како констатација што може да го заклучиме, зборувавме за лицевата регија, градите и абдоминалната регија, сите овие интервенции за кои што стана збор, практично се еднаш за секогаш, кога ќе се направат, од естетски аспект зборувам, тоа е резултат кој што трае вечно, што би се рекли до крајот на животот. Или може да не се надоградува се, или да, менува. Не би се сложил, бидејќи со текот на годините, како што ние стареме, така и кожата повторно виснува. Например, фейслифтинг, 15-тина години, бидејќи самото лице, самата кожа губи еластин, колаген, лигаментите паѓаат постепено надолу. При нос, интервенција хирушка на нос, да, до живот, не би требало втор па да се работи, но формата на носот со тек на годините, после 15-20 години, благо се менува. Поради гравитација, самиот нос полека се симнува минимално неколку 1-2 милиметри надолу. Исто станува збор и со градите. После 15-тина години, како што стареме, како што целата кожа на телото виснува, иако е направена интервенција, секако и тамо ќе висне. Учите не би требало да се менуваат, очните капаци после 20-тина години би имале, не би биле никогаш како паравично пред да се направи хирушката интервенција, но сепак не би го имале резултатот што бил веднаш после интервенцијата. Но сепак 20-тина години е стварно долг период. Да, долг период. Во главном тие интервенции се прават како очни капаци после 40-та година, не знам. Градите, кога би се ставил имплантот, сега четврта генерација на импланти, лайфтайм се, што значи, животни, да. Да, што значи дека кога би правиле некоја втора интервенција, таа би била после 15-тина години минимално подигање на самата града, одстранување на одвишок кожа, не би се сменил имплантот, а кожата која што би се добила како одвишок би се одстранила. Да, ви благодарам за вашето гостување, за времето што го одвоивте и покана да не ве чекаме уште цела година повторно да не бидете дел од Фактор Здравје. Ви благодарам на поканата, се гледаме повторно. Да, ви благодарам уште еднаш и ви посакувам секое добро. Доктор Роберт Стојовски, специјалист по пластична и реконструктивна хирургија, беше денешен гостин во Фактор Здравје. Благодарам за вашето внимание и ве поканувам утре во 9 часот и 15 минути повторно да бидете со Фактор Здравје. Пријатно.